Најновото изненадување за ова лето пристигна во Спајдер издание. Суперспортскиот Масерати MC20 сега станува посветен на уживањето во возењето на отворено. Како модел, MC20 е лансиран пред две години и ја отсликува вистинската генетика на тризабецот од Модена. Масерати Корсе со изведбата Чиело, на италијански небо, ги задржа сите карактеристики на купето и од оправдани причини ја зголеми тежината за 65 килограми. Тоа е поради електрохроматскиот стаклен покрив, кој покрај можноста да се избере затемнетост или панорамски поглед, автоматски се преклопува за 12 секунди и купето го трансформира во спајдер. Згора на тоа, за ефектот да биде потполн, вратите се отвораат кон небото. Опремен со револуционерниот V6 Нетуно мотор од 3 литри, на располагање се 621 коњска сила и 730 њутон метри, па не зачудува максималната брзина од 320 километри на час. Чиело нуди совршен спој на спортски перформанси и луксуз. На нив се додава и широк опсег на системи за активна безбедност, како сензорите за паркирање, камерата за заден поглед и следењето на мртвите точки, автономната сопирачка за итни случаи, информации за сообраќајните знаци и нова камера од 360 степени. За потполно небеско доживување задолжен е опционалниот аудио систем High Premium Sonus, специјално оптимизиран за да одговара на уникатните акустични потреби на кабината со 12 звучници. Во Масерати MC20 Чиело врската со небото е централна тема. Покрај непречениот поглед кон него, ќе мора да се издвои и небесна сума повисока за 30.000 евра од онаа на купето. Продажбата треба да започне во првиот квартал на идната година, доволно време заинтересираните да соберат околу 260.000 евра, колку ќе чини на пазарите во Европската Унија.